A ja sam Dule. Zajedno sme li... Dule! A вие сте? Кои сте па вие? Они се следбениците на ова 12-та смотра, организирана од Сојузот на извиници на Македонија. Ние у принцип сме вашите кловнови. Јас и Дуле ќе ве забавуваме, водиме и известуваме за се она што се случува на оваа смотра. Ке идеме по работилници, ке одиме, ке правиме челенджи и најбитно ќе бидеме дел од оваа бескрајна приказна. Па поради тоа, следете го нашиот Инстаграм профил и користете ги овие лид хештегови. Исто така, нема да заборавите да го сабскрајбнете YouTube каналот на Сојузот на извиници на Македонија. Следете ме секој ден бидејќи. Секој ден ќе имаме нешто ново и видео за вас. За вас. За вас.